Јас, да ти кажам искрено, мислам дека луѓето во последно време се некако многу чудни. И не само у нашата, ја дури у нашата професија и не гледам некој поголем проблем, бидејќи такво нешто не ми се случило. Дека луѓето порасположени доаѓаат, значи, нашталувани за музика, за песна, за убав штимунг и ретко кој би си дозволи, нели, да си упропасти вечерта на себе и на своите пријатели. Но повеќе сум, на пример, сум изненадена од луѓето кои што се спремни за едно паркинг место да си степаат, за чекаат во банка, па овој на тој го зема редот, или продавница, или примерно доктор, дури, значи, докторите викаат вака, мислам, имаме чувство дека и нас ќе не испотепаат. Значи, дури тука се случува тоа. А камоли па некој пијан што Маријан Коцев бил на свадба, тој се опил и сега, значи, тука треба да има едно обезбедување, одма после места да го исфрли тој човек, да не им ја расипе пред се веселбата. Му помогна, А микрофонот ќе ми го фати некој, па тоа нема шанси. Мислам, ја прва ќе го катапултирам во свемирот. Ирена, браво. Па така е, што, како, каков е тој начин? Ирена, многу ти благодарам што ни беше денеска гостин, токму ти, и сум ти многу, стварно, Нема потреба, бе.